15 канти за смет во просек на ден се крадат или уништуваат во Штип. Јавното претпријатие ИСАР годишно набавува околу 600 од нив, но и тие се малку поради големото побарување. Околу 600 канти годишно набавуваме, но потребата е поголема, бидејќи граѓаните масовно се жалат дека нивните канти им ги крадат или уништуваат. Правиме сѐ што можеме бројот да го зголемиме и проблемот да се решава. Велат од јавното претпријатие ИСАР. Еден од последните случаи за крадење канти за смет е синоќешното видео доставено од гледач на телевизија Стар, во кое се гледа како неговата канта заминува во непознат правец. Видеото ги раздвижи граѓаните кои на социјалните мрежи се огласија со истото искуство. Мене два пати ми ги крадат кантите. Кај мене три украдоа, напишаа меѓу другото гледачи на телевизија Стар. Од ИСАР велат овие граѓани да се пријават за да во најскоро време добијат канти. Ги повикуваме сите граѓани кои имаат вакви проблеми да се пријават за да им обезбедиме канти за смет. Во моментов тие чинат 1062 денари кои може да ги платат на повеќе рати. Потенцираат од јавното претпријатие ИСАР.